Македонија ја зафати првиот посериозен топлотен бран годинава. Заштита од директна изложеност на сонце и одбегнување на престој на отворено во периодот од 10 до 17 часот советуваат лекарите. Конзумирање лесна храна и многу течности, хигиенски начин на чување и подготвување храна, како и одбегнување на лесно расипливи продукти, се дел од наведените препораки на Министерството за здравство во пресрет на летните горештини. Остануваат општите препораки, значи да не се излегува по можност во овој период кога е највисока температурата и УВ индексот е највисок, од 9 до 10 веќе иде. Да не се излегува на отворен простор без некоја причина, веќе ако имате неопходна причина да се излегува, да се лесно облечени со лесна, светла по можност облека, по можност памучна и лен. Ако веќе излегуваат, да прават почести паузи под сенки, оние граѓани кои што се на отворен простор, значи да носат по можност капа или шешир и наочари со УВ филтер заштита. Високите температури негативно влијаат на здравјето на луѓето, при што се влошува состојбата на тие кои страдаат од кардиоваскуларни болести, респираторни болести и ментални нарушувања. Времето во Македонија ќе остане сончево и топло. Попладне во планинските предели ќе има ретка појава на краткотраен дожд и грмежи. Ќе дува слаб до умерен ветар од јужен правец. УВ индексот ќе биде 8. Утре ќе има изолирана појава на нестабилност, главно во планинските подрачја, а кон крајот на денот и в сабота ќе има поизразена нестабилност на места со пообилен пороен дожд, засилен ветер и услови за појава на град. В недела ќе има локален пороен дожд и ретки грмежи.